Почитувани, вчера на седницата на Советот на општина Прилеп, уште еднаш јавно и без малку обзир кон Прилепчани, потврдија дека ќе градат стамбени згради за мигрантите во нашиот град. Тоа секако не е она што му треба на Прилеп во моментов и секако ниту е во интерес на граѓаните на Прилеп. И најважно, тоа не е прашање за кое што Прилепчани се прашани, па ни консултирани. Иако СДС за секој проблем на граѓаните што не знаат да го решат, велат, цитирам, „ќе отвориме дебата“. Токму за едно вакво значајно прашање одлучуваат зад грбот на Прилепчани. Исто како и претседателот на Прилепскиот СДС, господинот Велески, и нивните советници сметаат дека е доволно само да ни соопштат што планираат со нашиот град и толку. Почитувани Прилепчани, ВМРО-ДПМНЕ на вчерашната седница на Советот на општината, гледајќи ги пред се интересите на Прилепчани, предложи Советот да донесе заклучок за неприфаќање на стратегијата за интеграција на бегалци и странци во Република Македонија 2017-2027 година и Националниот акционен план произлезен од стратегијата, а усвоени од Владата на Република Македонија. Заклучокот беше произлезен земајќи ги во предвид фактите дека Прилеп нема капацитети и толкава финансиска моќ да превземе една таква смела авантура во која наместо фабрики ќе се градат бегалски кампови. Меѓутоа, арогантноста и наметливоста на СДС уште еднаш стапи на сцена и немајќи аргументи со кои би настапиле против нашата одбрана на интересите на граѓаните, нивните советници ја напуштија седницата. Ова, почитувани, на граѓаните на Прилеп и на Република Македонија им покажува дека во редовите на СДС, како и секогаш кога се работи за доброто на граѓаните, владее безидејност и себичност. Многу пати досега им го завртеле грбот на Прилепчани, водејќи се од ситно партиски интереси. Секако, граѓаните на Прилеп добро расудуваат и паметат и нема уште еднаш да дозволат нож во грб. Ако со криминалната приватизација го паднаа Прилеп на колена, со оваа нивна стратегија за претворање на Прилеп во бегалски камп, сигурно ќе го срушат до крај. Советници од СДС, заради вашата посветеност кон бегалците, и самите почнавте да бегате од седници. Ве уверуваме, од Прилепчани нема да можете да избегате. Ви благодарам.